15 двојки од Тетово денеска беа дел од групната венчавка во храмот Свети Кирил и Методи. Со свечената литургија чиноначалствуваше митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Двојките кога се венчавале од различни причини не успеале да се венчаат и пред Бога. Оваа христијанска должност одлучиле да ја направат преку оваа групна венчавка. Многу добар чин и треба повеќе време ваке да се одржува ваке свадбата. Беше 2001. Тоа не спречи да не можеме да се венчаме тогај. Ова е убав чин ко православен народ. Ова би го препоручал на секому. Се и многу сум благодарен, мислам, радосен, затоа што испадна, пошто на времето тогаш немаше, имаше други работи, некои не можевме. Ова е стварно многу фина работа и многу сум одушевена од ова стварно. Па тогаш, да ти ви кажем, тоа време ми е, доста сме у брак. Тоа така било и решивме сега вака. Чин, Бога ми, ја мислим дека заслужува за сака пофала. Давнешна желба ни беше ова. Од Тетовското архиерейско намесништво велат ваквите настани ќе продолжат и во иднина со цел да им излезат во пресрет на оние кои од разни причини не успеале да се венчаат. Сметаме дека беше потребна ваква една групна венчавка. Ова е трета по ред која што се извршува во нашата епархија, откако е на чело на епархијата митрополитот Јосиф, и сметаме дека и во иднина вакви радости ќе има во поголем број. Паровите што се венча беа некои во повозрасни години, кои што од било кои причини во текот на нивниот живот не можеле или не успеале да се венчаат, па така на тој начин, ете, нашата епархија им излегува во пресрет со оваа венчавка. Ова е трета ваква групна венчавка од кога митрополитот господин Јосиф е на чело на Тетовско-Гостиварската епархија.